Нема да ги изедеш. Се кладам дека ќе се кланеш. Изедам, нема да ги изедеш, брат. Изеде, ќе те изедам. Денеска сме во Гиго со Нестор. И ќе проба да јаде 1 метро пица, брат, ти не си нормален. Дечко, ја ќе ја изедам, брат, ти џабе ќе изгубиш пари, Не, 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 нема. Ти само губиш пари. Нема да, брат, нема да ги изедеш две пици. Ај се кладиме, брат. Па веќе сме клади, Па да, не, уште еднаш, уште Не, нема да ги изедеш. Се кладам дека ќе се кладиме. Не, не, изедам, нема, ти ме нервира. Изеде, ќе те изедам. Значи, брат, те молам, представи се овдека кој си, брат, дали имаш некој натпревар праено за јадење, брат, затоа што ова јас сметам дека нема го изедеш, али ајде Брат, кратко. Јас сум Нестор, мислам, фала Богу. Па мислам, разбравме дека си Нестор, брат. Ама, верувам дека можам да го изедам, брат. Цел живот сум дебел, цел живот јадам многу, брат. И сега ти ми викаш тука ќе ми даеш пари за да јадам, брат. Добро, која е награда? Денеска наградата е, дечки, 50 евра лично од мене и 50 евра од вработените во Гиго. Значи да, денеска сме во Гиго овдека, јадеме, односно јаде тој две големи пици, една му е, океј, едната е, брат, капричиоза, другата е пеперони, ќе видиме дали ќе ги изеде. Јас мислам, лично и како сите до сега, брат, сите до сега вика дека нема да изеде. Абе, и вика на времето дека Хитлер е добар човек, брат, ама нема, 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 брат. Ајде почни, ајде. Има и тајмер, чекај секунда, и тајмерот да го пуштиме овдека. Тајмерот почна, така да, Нестор, време е за тебе да изедеш цела оваа пица и не само оваа, брат. Две има да јаде, две има да јаде, брат, за 100 Брат, ти донеси уште, брат, за 100 евра, три ги јадам, Ајде, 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 ајде. Ајде, брат, мислиш дека нема? Нема да ги изедеш. Многу кашкавал имаат, брат. Како иде, брат? Има женска? Не можам, брат, треба да. Со кој автобус одиш до школа? Тоа многу пати ми го поставуваат на лајв стримови. Осмица, само осмица. Осмица и после од Бит пазар. Па може и 16-ка. 16-ка не поминува тука, брат. Па може малце се глупираме. Малце само, не. Малце, малце. Ништо, дечки, еве ви, ќе ви пуштиме таймлепс да гледате малце како му оди на Нестор да ги изеде двеве пици, што нема да ги изеде двете пици. Кечап сакаш, брат? Да ти ставиме малце кечап. Ќе ги изедам, брат, стај, ајде, стај, да, колку за муабетот, брат. Повеќе калории има, брат. Ви, охо. Ти дај поише пари, не се грижи ти за калории. Брат, да земам кутваче една ти ставам. Виж, ви колкава му носат, брат. Види, што е ова, бе, брат? Шпакла за малтер, брат. Те треснам со ова по глава. Ме тепа. Шпакла за малтер, брат. Ме тепа, агресивен. Ајде да видиме дали ќе ги изеде. Ја мислам дека ќе успее да изеде пол од оваа пица и ќе проба ова едно парче, ќе треба после да делиме сите овдека што сме, али? Ја мислам дека си грешка. Први не давам јадење, второ не давам јадење, трето нема да не ја изедам. Трето нема да ја изедеш, брат. Брат, ако не ја изедам, брат, се договориме, ја ти давам 50 евра, брат, ама ја ќе изедам, брат. Иначе да, не кажав, ако не ја изеде, тој на мене ми дава 50 евра, така да ќе видиме што ќе направи. Класична кладба, брат. Дека си коцкар, не за друго. Не, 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 не ја јаде пица, уопште не ја јаде пица. Гледаш како ми фали заб, Белјан? И забот си го изедов, не па пици да ги изедам, нормално ли си што збориш ти? А многу е добра пица од Гиго, бро. Па види пицата, окей, мислам, пицата е одлична, брат, ама ти нема да ја изедеш. Една пица, брат, нема да Многу бавно ти за човек што ќе изгуби 50 евра. Стомак колку сака, нека ме боли, дури не ме боли нешто друго, брат. Ау, ау. Салфети ти треба? Да, брат, салфети, уште две пици имам за јадење, за салфети ми збори. Брат, кој ќе се смееме, што? Дечки, пишете у коментари дали сакате да се натпреваруваме ја и он, да јадеме јас 100 кебапи, он 100 кебапи. Кој ќе изеде прв? Пишете, ако сте за, пишете у коментари. Јас мислам дека јас ќе ги изедам, брат, ама не знам, јас сега си гласам за Брат, ја 200 јадам пред ти да изедеш 100, брат. Ама не се натпреваруваме дали ќе изедеш ти 200, брат, или јас ќе изедам 500, брат. Се натпреваруваме кој прв ќе ги изеде. Ти реков, ја прв 200 ќе изедам пред ти да успееш да изедеш 100, брат. Страшен лик, окей? Не сме иста класа на луѓе, брат. Ти јадеш за да живееш, јас живеам за да јадам, брат. За сега му оди окей, скоро пола пица изедена. Како се осеќаш? Многу гладен. А мене ми се свиѓа вака која има доверба во себе, тоа најмногу го поштувам. Реално, искрено, брат. Брат, па ако не верувам сам у себе, кој ќе верува во мене, брат? Ау, ау. Ти не кеш да веруваш дека ќе даеш 50 евра, јас сакам. Ја чекам да видам дали да давам 50 евра. Ако немаш, треба ти до банкоматот уште од сега. Чувај сила, бате, чувај сила. Чувам. Брат, чекај малце кечап да ти ставиме. Ај, не ме нервирај, брат. Кечап луѓе не оставаат за џабе. Јади тука со кечап, брат. Добро, брат, добро, окей, извини. Покалорично да биде, за потешко му биде да излезе. Доволно тешко е, брат, многу кашкавали има човек, не можам да го изџвакам. Уште колку време има да видиме? Ој, извини, брат. 50 минути. Јас мислам дека веќе пица нема му текне да јаде од Гиго, така да следен пат, брат, кебапи ќе јадеме ја и ти. Или ако си за пица ќе иземе кој побрзо ќе ја изеде. Затоа што некако ти, брат, може да ја изедеш, ама некако споро ми ја јадеш, брат. Брат, споро ќе ја јадам, не се брзам нигде, брат. Да, уствари, има еден сат. Времето е пари, а ти ми ги даваш пари, да, кај се брзам ја? Леле, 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 леле. Многу мука. Мука? Многу кашкавали, брат. Леле, леле, одма ја нема да изеде цела пица, брат, нема да изедеш цела пица. Ако сега му станува мака, дечки, види што е ова, бе, брат, тој не може. Има повеќе за нас. Уште цела четвртина му останува дес. Помалце кашкавал има, брат. Покалорично. Помалце е другата, брцам прст, 2 минути ми паѓа у кашкавал. Види. Ау. Иначе да, пишете што мислите. Ако знае некој каде има поголеми пици во Скопје, пишете. Значи, пишете ми кај има поголеми пици во Скопје, следен пат го носам него само една, онака чисто ради реда, јас ќе му ја платам. Ама ако има негде поголеми. Еј, чесен човек, види. Ја не верувам дека ќе има негде поголеми, ама да се збориме овој квалитет, дечки. Сега да не ми направи тесто оно као, брат, од 5 метри, брат, и ми каже, еве ти најголемата пица. Збориме да е олку наполнета пицата, да има све, брат, што има овдека и да е поголема од овдека. Ако има таква пицерија во Скопје негде другде, пишете у коментари. Вода сакаш нешто друго, брат, сок? Ти се пие сок? Не ти се пие сок? Не му се пие сок, еј. Не го плаќаш ти, брат, ја треба. Ја ќе го платам ако сакаш сок. Ева, сакам, брат. Сакаш како сок? Сакам една леден чај сакам. Нема леден чај. Ева, една кока-кола. Кока-кола сакам. Ќе му земеме кока-кола, не е проблем. Ово едно уште толку потешко, брат, шеќер и сол меша, бе, дете, бе, брат. Остави ме, брат, убаво да ми е. Ај, падни. Може ова чашка? Може, брат. Најтешкиот дел од ова е, брат, дека не можам у ВЦ да станам да отидам сега. Не се спремам кому си да ВЦ. Дали да му даеме да иде до ВЦ? Што мисли? Да му даеме чет, што? Чет да му даеме да иде до ВЦ. Е, па да, ќе повраќам, ќе повраќам. Поголема нужда имам само, не, цел ден не сум отиден у школа, па тука, бе. Да му даеме ли да иде тоа до тоалет? Дали му е дозволено на Нестор да иде до тоалет? Колку гласови се за да? Да, а ја викам, ја сите рекоа да, бе. А само другар му вика да. Е, беѓам мести луѓе, беѓам мести тука. Сите сме другари, ама. Не повраќам, ветувам, не повраќам. Како бе да го гледаме? Брат, нека дојде, нека седне лево со мене, брат. Да, застани пре, застани. Бубици имам, ќе се слуша ако повраќам. Искрено, брат, искрено. Како се осеќаш сега во моментов? Не многу добро, дека многу ми се, брат. Ај, ај. Ништо, дечки, правиме пауза да иде до ВЦ да поврати малце таму. Не стопира, нема стопира. Не. Иначе времето си тече, брат. Времето си тече, брат. Не, нема стопирање, брат. Па до ВЦ идам сега, не јадам. Времето е за дури јадам. Има микрофон, ме снима Вељан, ако повраќам ќе ме слушне. 990 грама е тестото само. 4 кила, 4 кила две пици. Во двете, 10.000 калории во двете пици. Ау, брат. Едно, че да видиме колку се ова. Едно, две, три, колку му останува? Три му останува. Значи, четири парчиња прво да ги изеде, од кое едно вклопено од се во ова што остана, тоа е буквално три парчиња изел само, брат. Ако не ги рачунаме овие. А, брат, се откажа. Иначе, дечки, повратил, признај, брат. Кажи, кажи што кажа, брат. Отидов. Е, срамота, срамота, ама ќе си ја земам дома, ќе си ја изедам, што? Еве, има за вас, бе, брат, ова ваше. Е, фората беше не смеам да повратам. Не ми се верува, брат, се посрамоти. Е, да, е. Ел во чат. Да, ел во Ел во чат, чат, ел. Сакам стварно на кебабите да идеме. 100, како може поише кебаби? 100 кебаби, кој ќе изеде прв, брат? Значи толку се откажуваш. Се откажувам, брат, чесно си играме, да се договоривме. Добро, брат, извини, ни да се докажам, ни збор да кажам, Нема докажување, дечки, го изгуби челенџот. Значи, успеа да изеде три цели парчиња, брат. Сите му го збореа. Што бе, три цели вид? Сите му го збореа тоа. Малци има во мене, брат, дека можеш да изедеш цела пица. Она фул бев убеден. Ја имав многу у мене, брат, дур не почнав да јадам и кашкавал 40 минути, млјатам, брат. Леле, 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 леле. Стварно, многу богато беше направена пицата, многу убаво беше направена пицата. И јас сум крив што не можам да изедам, не е никој друг, брат. Не се исповратав, можда ќе можев да дојадам вај некој парче од оваа да изедам, ама честнички да се изиграме, брат, да не те лажам сега, другари сме, брат. Шо ќе добијам ако ти кажам не се исповратив, брат? Само ќе се испосрамотам, брат. Ништо, дечки, значи кој може, еве јас толку имам во моментов буџет, 50 евра, истиве овие пари ќе му ги дадам на тој што ќе ја изеде пица, тој што ќе изеде две. Две вакви. Две вакви пици. Тој што ќе изеде. Ама да знаеш дека не може. Може да се смени нешто, може да се смени меѓувреме, може да му дадеме 100 евра. Ќе видиме, ама стварно да е сериозен во тоа што прави, да не е да дојде као Нестор и да каже можам да изедам две и да изеде само пола. Браво. Значи ако дојде така не добива ништо, ќе си ги плати, брат, и ќе си оди. Ништо, дечки, кој сака да посети пицерија Гиго во Влаје, нека дојде слободно. Прават многу големи пици, значи еве гледате, може да се најадат, значи цела фамилија седнуваат петорка, брат. Едно парче ти е доволно за да се најадеш, брат, нормално, значи едно и пол парче ако си многу гладен. Обично кога ќе види некој едно и пол парче, а што ќе ме најаде мене тоа? Брат, прејадува, еве три парчиња изеде, не може да дише човекот. Му се повраќа, така да Ќе се тоа би било тоа за ова видео, се надам дека ви се допадна. Ние се гледаме во наредното, до тогаш имајте убав ден или вечер или кога и да гледате ова. Поздрав. Чао.